Користете го стекнатото знаење, споделувајте го, применете го и на тој начин бидете успешни, бидете позитивен пример за другите, исполнети со надеж за живото што стои пред вас. Ова е пораката која им ја упати претседателот Ѓорги Иванов на 40-те учесници на 8-та школа за млади лидери, што од 21 август се одржуваше во Охрид. Ниједно црно сценарио што досега се предвидувало за вашата генерација не се остварило. Затоа не верувајте на предвидувањето. Ве очекува живот исполнет со многу нови сознанија, технологии и вештини, во кои ќе доминира, сакали да признаеме или не, биологијата. Биологијата заедно со нанотехнологијата и информатиката, мрежена со вештачката интелигенција, ќе нуди одговори на прашања и на предизвици кои претходните генерации не ни замислувале дека човекот може да навлезе во тие сфери. Ги оставале дека на Севишниот е тоа работа на природата или верниците мисле дека тоа е работа на Господ. Во 21-виот век ќе се соочите со многу иновации и применето знаење. Ќе видите дека богатството доаѓа од знаењето, им рече Иванов на учесниците на школата и им посака преку алумни асоциацијата да ги споделуваат стекнатите знаења, а преку љубов и почитување и преку развивање на остварените контакти и пријателства да дојдат до остварување на личната среќа и професионална реализираност. Очекуваме од вас во овој 21 век, кој кажавме кој е многу поразличен од другите векови, ќе ви создаде многу предизвици во кои образованието кој го стекнувате во училиштата и факултетите многу нема да ви помогне, бидејќи станува се понерелевантно. И овој начин на совладување на новите знаења, вештини, е да ви помогне, бидејќи вие онака сте успешни со самото тоа што сте дел од оваа школа, но сите сознанија и искуства ќе ви помогне да бидете уште поуспешни и да предводите, да бидете предвозници, као што многу од вашите претходници денес водат и управуваат корпорации, институции, државни или недржавни, бизнис, научни и во последно време многу медицински установи. Еднонеделната школа, што веќе традиционално се одржува на иницијатива на претседателот на Република Македонија, има за цел преку предавања и обуки од сферите на лидерството и менеджментот да им даде можност на младите, талентирани и иновативни луѓе од Македонија да ги надградуваат и усовршуваат своите вештини, да ја развиваат својата креативност и лидерски способности. Во изминатите 8 години на школата учествуваа повеќе од 300 млади луѓе и над 160 реномирани предавачи, меѓу кои генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун, поранешните претседатели на Чешка и на Латвија Васлав Клаус и Ваира Викефри и Берга, поранешните претседатели на Србија, на Бугарија и на Албанија, Борис Тадиќ, Георги Прванов, Петар Стојанов и Бамир Топи, поранешниот подпретседател на Европската комисија и поранешен министер за надворешни работи на Италија Франко Фратини, претседателите на Светската и на Европската академија на науките и уметностите Иво Шлаус и Феликс Унгер, како и голем број амбасадори, функционери од Европската унија, директори на меѓународни институти и успешни бизнис компании и професори од реномирани светски универзитети. Учесниците на досегашните школи се организирани во алумни асоциација ИСЛА, регистрирана како посебно здружение, кое што ни семинари, панел дискуси, предавања и учества во младински настани овозможува продолжување на развој на нивните знаења и вештини.